Па најпрво морам да кажам лично задоволство и се гледа во репрезентацијата дека после подолго време повторно сме заедно. Добро знаеме дека тоа заедништво не красеше долги години, што се вели, од кога сме во репрезентацијата, и тоа заедништво ни ги даде и оние резултати кои ги остваривме на минатите натпревари. Да, паузата е долга, но јас не сум нити тренер, нити човек што гледа во минатото, гледам во она што ни следи, а тоа се натпреварите кои ги кажавте со Ерменија и Грузија. Очекувам наше максимално издание, без разлика на ситуацијата и на паузата што беше со ковид, без разлика на моменталната форма, кога се игра за дресот со државен грб, тогаш стално мора да се даде максимумот и не се сомневам дека така ќе биде и на овие два натпревари. Добро ме познавате дека размислувам за секој следен натпревар, така да сите мисли ни се насочени кон оној натпревар со Ерменија, да влеземе максимално мотивирано, се со цел да ги отвориме овие Лига на нации со победа и три бода, а воедно да искористиме можноста и што поподготвени да го пречекаме оној натпревар што за месец дена, нели, цела македонска јавност го очекува, тоа е натпреварот со Косово, но како што веќе кажав, ние размислуваме само на натпреварот со Ерменија, за да одиграме на наше максимално ниво, се со цел да го добиеме тој натпревар. Секој поединец, без разлика во каква моментална форма, да го извади максимумот до последен атом. Тоа го барав и не само во овој натпревар што ни следи, тоа го барав и на секој натпревар претходно и ќе го барам и на секој следен натпревар. Имаме можност, нели, со новите правила и на пет замени, така да имаме одличен квалитет во репрезентацијата, така да мислам дека од тој аспект ќе настапат оние фудбалери кои се најспремни во моментот и оние, нели, кои ќе ни ја донесат онаа стартна победа која сите ја посакуваме. Кога противниците признала дека Македонија е квалитетна репрезентација, тоа воопшто не ни пречи, него уште повеќе не мотивира и само како што кажавте, низата од одлични резултати, резултати кои овие фудбалери ги донесоа на македонската репрезентација, нели, она трето место во квалификациите, прво место во Лига нации, пласман во бараш е само потврда на тој квалитет. Сето тоа надополнето од кога од противничкиот табор, нели, ќе ги изнесат сите комплименти за нас, само не радува и не прави да бидеме уште помотивирани и да го демонстрираме тој квалитет на натпреварите кои следат.